Протестен марш одржаа денес учениците од Државното средно училиште Коле Нехтенин во Штип против семејното и сите други видови насилства и пороци како алкохол, дрога, коцка и игри на среќа. Пораката од овој марш е подобар живот, како сузбивање на пороците, дрога, пушење, коцкање исто така, но пред се, сѐ треба да започне и од нас помладите, не само од постарите. Маршот не треба да биде единствениот чекор за искоренување на пороците, туку очекуваме и голем број на други мисии со помош на кои ќе се стави крај на ова. Не само возрасните, туку и ние, нели, помладите, треба да се стремиме да ги, нели, сѐ помалку да бидат застапени овие пороци. Што потенцираше денешниот ден и масовниот протест. До денес, еве, ние ја пренесуваме пораката, односно учениците ја пренесуваат пораката кон своите сокласници, зошто да се спречи, како да се спречи малолетничката деликвенција. Целта на денешниот марш е учениците да го подигнат својот глас за да се стави стоп за семејното насилство, да се стави стоп на пороците, алкохол, дрога, коцка, тоест игри на среќа. Зошто? Затоа што знаеме дека проблемот не е само на учениците или на поединците, туку проблемот е глобален и за семејството, и за иднината, и за желбите на учениците понатаму. Протестниот марш се спроведе од училиштето Коле Нехтенин па сѐ до центарот на Штип и обратно. И тоа е финален дел од проектот Превенција од малолетничка деликвенција, одобрен од Министерството за образование. Во контекст на истиот проект во изминатиот период, а во соработка со СВР Штип, беа одржани повеќе работилници и консултативни средби.